4000 барања за земјоделско осигурување годинава стигнале до Платежната агенција. Овој број досега е најголем, што покажува дека земјоделците сѐ повеќе работат на сигурно. Субвенционирањето се врши до 60% од полисите со максимална вредност од 150.000 денари по полиса. Исплатите на полисите течат редовно, година за година. Мислам дека сите баратели од оние што ги имаме 3000 се задоволни. Освен за осигурување, досега најголем број барања има и за субвенционирање на овчарски плати, што е повторно сигнал дека во догледно време може да се реши и овој за сточарите голем проблем. Сметам дека и средствата кои што се одвојуваат од државата, но и средствата кои што ги одредуваат одгледувачите на овци токму за оваа намена, како плати за овчари, е навистина едно завидно ниво. Субвенционираме во висина од просечна, да, 360.000 денари на годишно ниво. Во меѓувреме, во полнек е жетвата на јачменот, а приносите оваа година се оценуваат како просечни. Она од терен што движејќи се можам да видам, се движат некаде во зависност од регионите, 4, 4,5, но имаме некаде 3 и помалку од 3 тони јачмен. Цената во моментот е некаде со ДДВ околу 11 денари на големо, значи, се продава.